Оваа тема ќе посветиме на реформите во образованието, по-конкретно на иницијативата, односно по плаките на професорите по ликовно и музичко образование. Со мене во студиото е професорот Лазе Трипков. Добро утро, благодарам што прифативте поканата да гостувате во денешниот утрински брифинг. Добро утро, благодарам на поканата. Едни од првите кои изјавија јавно незадоволство за најавените реформи, за спојувањето предмети. Една од главните дебати во јавноста е тоа дека професорите ќе ги изгубат часовите. Дали е ова единствена замерка на реформите или има многу повеќе? Би сакал да ви се заблагодарам најпрво за поканата. Поздрав до вашите гледачи. Се извинувам. Ја би сакал да направам на почетокот една споредба во однос на начинот на кој што се презентираше самата предлог реформа. И тука доаѓа до една двојба, бидејќи ние не сме во целост сигурни дали станува збор за концепција или за реформа. Бидејќи, знаете, концепција има значење во однос на разликите на сфаќањата, а реформата веќе има политичка конотација и политички фокус на функционирање. Она што е многу битно, дека во време во кое што ние денеска живееме, каде што сите се фокусирани кон поттикнување и развој на креативноста, и ставање во фокус на креативноста на младите, на исто така на уметниците, било ликовни или музички, тука би ја споменал Европа, односно Европската унија и пред се Обединетите нации, кои што први се обратија со повик до уметниците и до креативните луѓе да работат на поттикнување и подигнување на духот на општествата за време на ковид пандемијата. Во тие времења ние поттикнуваме процеси кои што комплетно го подриваат целиот креативен потенцијал и прават на некој начин подкопување на вредностите и на креативниот потенцијал на младите генерации. Е сега вие ме прашавте во однос на приоритетите. Јас би сакал само накратко да кажам дека заедно со колешката Јана Манева Чуповска, која што и денес ќе се вклучи со нас, нели, ја потегнавме оваа иницијатива за да дадеме простор на сите заинтересирани страни и уметниците, како ликовните и музичарите. Морам да напоменам дека ние настапуваме заедно во однос на сето ова. И покрај тоа што сме професори на високообразовни институции, сепак сакавме гласот да биде подеднакво чуен од сите засегнати страни. Дополнително што во првата дебата вклучивме и професори кои што го презентира едукативниот модел од Финска, Германија и Франција, кои што работат како професори на институциите образовни во државите каде што живеат, со директно вклучување презентира модели на нивното образование, бидејќи нели се крена малку фама во однос на финското образование, како и редено дека овој модел наликува на финското образование и слично, со што ние извадивме одредени заклучоци од првата дебата. И тука јасно сакавме да дадеме до знаење дека можеби она што се промовира сега, односно она што се форсира на некој начин, има потреба сериозно вклучување на стручни лица од областта на уметностите. Дополнително што фондот на часови е намален неколкукратно, го доведува во ризик директно креативниот потенцијал на децата. Во друга страна, ограничувањето и начинот на кој што ќе се сведе тоа, односно ќе се презентира во јавност, односно се презентира во јавноста, ја ограничува можноста на децата подоцна при изборните предмети дополнително да се фокусираат на креативните предмети. Меѓу другото, бидејќи прашањето беше малку и поделено на два дела, барањата не се само фокусирани на како што напоменавте, вклучувањето на професорите, меѓутоа се вклучени исто така, односно бараме и зголемување на фондот на часови, кое што е многу битен, и дополнително вклучување на стручни лица, како што напоменав, во однос на припремите, односно подготовките околу оваа концепција. Професоре, веќе ја најавивте вашата колешка Јана Манева Чуповска, ја имаме на Zoom платформата заедно со вашиот колега Петар Беслаќ. Би сакала да ги слушнеме и нивните ставови. Добро
утро до двајцата. Благодарам што прифативте поканата да гостувате во денешниот утрински брифинг. Професор Кеманева, би сакала да ве прашам за дебатата која што ја спомена професорот Трипков овде во студиото. На таа дебата присуствуваше и министерката Царовска. Каква е вашата перцепција, вашиот став за комуникацијата со неа и за тоа дали има изгледи да бидат прифатени вашите барања? Добро утро од мене. Ви благодарам за поканата и за можноста да ги кажеме нашите ставови. Во врска со дебатата, да, на последната втора дебата беше присутна министерката за образование Мила Царовска. Таа, да, не удостои со кратко присуство, но јас велам не е тоа доволно, бидејќи моето чувство е дека и покрај, да речем, условно рефлексијата на спроведување на некаква демократија, јас имам чувство дека ништо од тоа што ние дадовме како забелешки од 10 страни нема да се спроведе. Зошто? Заради тоа што јас си лично и се обратив на министерката и кажав дека демократијата значи и спроведување на записите, односно заклучоците кои што се дадени пред се од стручни лица. Сметам дека треба да ги прифати нашите заклучоци, затоа што сега сме денеска сведоци на една релативизација која што морам да признам успешно го презентира Министерството за образование нормално во негативна смисла, бидејќи сите тие заложби се некако до крајот на денот излегува дека сите се сложуваме, да, сакаме реформа во образованието, на вистина не е многу потребна, но не се согласуваме со ваквите форми начинот сега, веднаш, одма, затоа што немаме дискусија, немаме дебата, не можеме со вакво темпо на брзина да се спроведуваат вакви важни реформи, за кои што сметам јас дека после Кембриџот во основното образование во вториот сериозен проблем, кој што доправа ќе остави сериозни последици врз децата, а секако и врз сите оние, сите нас кои што сме вклучени посредното и во високото образование. Мислам дека ваквиот пристап на набрзање и ваквиот пристап на сослушување во наводници не е во ред и тоа не може да биде одлика на демократија, повторно велам. Значи, ние сега говориме цело време дека сега, денеска е можно да се говори многу. До негде можам да се сложам, но не можам да се сложам дека тоа е благодарение на една влада или власт кој што е сега во моментов. Не е тоа точно. Сметам дека тоа се должи на развој на технологијата, на социјалните мрежи, пред се, кој што секој од нас има можност на која било социјална мрежа или медиум да каже тоа што смета дека треба да го каже. Значи, не можеме да припишуваме нешто што не е така. Значи, стига ние цело време зборуваме дека демократија да, еве, оваа власт дава можност за говорење, тоа е воопшто не е важно кога вие гледате дека при тоа не ве ни сослушува до крај, дека сето тоа што го правиме со најдобри намери, не се применува. И тоа што сметам дека е сериозен проблем е што се навистина релативизира целата работа. Сметам дека Министерката за образование навистина, и тоа е еден апел до сите политички гарнитури кои што сакаат да стекнат доверба кај граѓанинот денес, е да внимаваат со целосен респект кон компетенциите кои што ги има министерката Мила Царовска, но сметам, според мене лично, дека таа беше многу подобра кога го водеше ресорот, односно Министерството за труд и социјала. Впрочем, она тоа има и завршено. Значи, мислам дека не цели 100 дена таа е министерка за образование и не може да, не би требало да си дозволи ваков ризик пред се за неа, затоа што ова се навистина големи резови во образованието. Треба време, треба она според мене да види прво како владее со тоа министерство, да едноставно нема потреба од вакво брзање, затоа што мислам дека штетата пред се ќе биде врз децата, врз сите нас, ние ќе останеме во образованието, министрите си одат, си доаѓаат нови, ние ќе останеме со проблемите, ништо не сме решиле и навистина сметам дека треба многу да се внимава при доделување на сите овие важни аспекти во однос на водење на самите министерства. Јас си повторно велам и со најдобра намера да има
министерката визија која што она смета и веројатно незините советници заедно со Бирото за развој, не се прави тоа вака. Не можете вие сите, целата интелектуална сила во државата да ја занемарите со тоа што ќе кажете добро, јас тука сум денес со вас, ќе ве сослушам, но јас сепак решив да ја спроведам на работата докрај. Навистина не сакам да се, но некако ми оди на таа мисла, но не можам ништо од сега да нели тоа да го тврдам. Зошто сега, зошто во овие политички немири во меѓународна политичка смисла, не сум од оние кои што има таа некаква теорија на заговор, ако може така се каже политичка, но пак ќе се запрашате зошто се брзаме толку. Професор Беслаќ, би сакала да ве вклучим и вас во програмата. Ви благодарам и вас што сте дел од утринскиот брифинг. Вие сте професор во основно образование. Каков ќе биде ефектот врз основното образование? Дали во основното би можеле наставници поликовно да предаваат музичко и обратно? Значи, главните забелешки на ликовните педагози од основното образование се однесуваат на споменатата интеграција на предметите ликовни и музичко, затоа што во таква форма, од она што го истражевме по интернет, не постои во ниједна европска земја. Второ, со тоа интегрирање се намалуваат и онака малиот фонд на часови, за 50% дополнително. Значи, ако сега сме имале по еден час ликовно и музичко од 6 до 9, вкупно 2 часа, сега истите се прават на еден час, нели едно полугодие ликовно, еден час музичко. Ова отвара дополнителни прашања како ќе се оценуваат учениците. Никаде не е објаснето во концепцијата, ниту на еден од состаноците кои го имавме, но ова прашање немаме директен одговор. Како ќе се формира крајната оценка ако едно полугодие се предава едниот предмет, другото полугодие другиот предмет. Напротив, и тој еден час што сега го имаме, е и тоа како малку за да се реализира еден час поликовно. Знаете, имате припрема на материјалите, наставникот треба да ги воведе учениците во наставната единица што ќе биде тема на обработка на тој час, треба да имаат креативно размислување, креативно творење. За 40 минути тоа е невозможно, верувате. Значи, дури ова сега што го правиме, да не речем импровизација. Затоа што и со еден час неделно до наредната недела учениците заборавиле што работеле. Така да, покрај забелешката, нели и ставот дека сме против спојување интегрирање на двата предмета, ние бараме изголемување на фондот на часови, да се врати она форма што била пред десетина години, кога ликовно и музичко беа застапени со блок часови, со два часови. Тоа се два доволно време за да може учениците да навлезат во тоа што им го објаснува, што им го презентира наставникот, да размислуваат креативно и на крај да создадат некоја своја нели креација. Зошто велиме дека намалувањето на фондовите негативно ќе се одрази? Затоа што ќе нема ни континуитет во целокупниот образовен процес. Понатаму дека уметност и тоа како влијае во развојот на децата, на развојот на различни вештини, сега да не навлегуваме, тоа е цела нели наука, сите се добро запознаени околу тоа. На сите овие наши забелешки, нели исто во очи ни паѓаат и различните одговори од страна на Министерството за образование, значи од дебата на дебата на исти прашања одговараат различно. Има дискурси во одговорите со БРО, значи едни одговори добиваме од МОН, други одговори добиваме од БРО, така да навистина не знаеме, не е разработена концепцијата. И ќе се навратам на ставот на професорката, зошто се брза? Зошто да не се вклучени сите чинит, оние што нели најдиректно ќе бидат засегнати, а тоа се наставниците. Ние треба нели на крај да ја спроведеме таа реформа, какви да биде. Така да, во кратки црти, ние сме против интеграција на предметите, сме за зголемување и нашите барања се зголемување на фондот на часови, да бидат најмалку блок часови, може да се размислува и за повеќе.
затоа што не може да се надополни тоа со тие изборни предмети што они некако ги нудат во концепцијата. Не може да се изеначуваат задолжителни со изборни предмети. Поготово што изборните предмети од уметностите се ставени во втората група на изборни предмети, каде што не се гарантира дека задолжително ќе бидат после изучувани во текот на целокупното основно образование, како што е направено со првата група на изборни предмети кои се однесуваат на јазиците. Затоа што сега, како што функционираат изборните предмети, доколку едно оделение, една паралелка, одбери изборен предмет, да речеме во шесто оделение, до крајот, до девето оделение, нема право да го избери истиот предмет. Така, професор, Беслаќа, малку ни е кратко времето. Би сакала уште едно прашање до професорот Трипков. Споменавте дека беа изложени на дебатата фински, германски, француски модел. Кај нас постојано се зборува за она финско образование. Што би било за вас адекватна реформа? И дали најдовте нешто што би сакале да го пресликаме во нашиот систем, еве барем од овие со кои што сте се запознале од одблеско? Па, првенствено мислам дека ние треба да разговараме за локален систем на образование. Пресликување на слични системи гледаме дека не функционираат. Тоа се потврди на втората дебата, каде што министерката заедно со БРО влегува повторно во конфликт. Министерката спомна дека се потрошени 3 милиони евра на Кембридж и дека тоа е тотално нефункционален систем. А господинот од БРО, представникот, господинот Чешларов, истакна дека не е точно, дека напротив, Кембридж е функционален, меѓутоа не се спроведува. Тие такви експерименти, мислам, оставаат најголема трага првенствено врз децата, дополнително прават незадоволство кај наставниците, кај професорите, а сето тоа се рефлектира кај родителите. Мислам дека од сето ова како заклучок кој што ние го понудивме и до министерката и испратена, јас го донесов и тука, дека треба проширување на целокупниот сегмент на вклучување на стручни лица во подготовка на соодветна реформа, ако сакате, или концепција, бидејќи партиципативноста е нешто кое што е најбитно и е приоритет и во однос на извештајот на ОЕЦД. Не сте доволно вклучени професорите и доволно стручни кадри? Па видите во однос на сите реакции кои што следуваа во однос на концепцијата, вие ќе видите дека никој всушност не е вклучен во однос на сето тоа, а се повикуваме на тој документ кој што е 2019 година излезен како официјален извештај на ОЕЦД. Тоа е за жал затворен круг. Ние бараме проширување на дебатата, вклучување на стручни лица кои што си ја знаат практички работата и дајте да ги оставиме децата да почнат да се занимаваат со алатки кои што се многу битни и ќе им помогнат во денешното време. Така да подсетиме дека и професорите по историја се пожалија дека исто така не беа вклучени во процесот и исто така имаат низа замерки. За жал времето ми не е кратко. Ви благодарам на сите троица за вклучувањето. Професор Лазе Трипков, професор Јана Манева Чуповска и професор Петар Беслаќ. За жал толку ни дозволува ова времето во овој утрински брифинг, но секако останува отворена темата и ќе ве повикаме повторно да бидете дел од нашата емисија. Ви благодарам уште еднаш.